Од страна на одговорното лице, Армен Кадриу, не ни беше овозможено да извршиме таа службена активност, значи воден инспекски надзор, и почна со доста навреди, претења, вербални заканувања, псуење и сето тоа. Во дадена ситуација, бидејќи не можевме службата службено да извршиме својата активност, ние се упативме и до полицка станица. Ста дипломи затекнато кои се ненострифицирани на лица кои се, да кажам, наводно вработени како професори во универзитетот, а во листингот за вработени лица на Агенцијата за вработување на Република Македонија нема ни едно лице професор ангажирано со полно работно време, со што представува, нели, и проблем за функционирање на една високообразовна институција.